Го гледате видеоподкастот на Република. Големите пресврти кои се случија во процесот на евроинтеграција во овој регион минатата година го зголемуваат евроскептицизмот кај граѓаните. Нашите 4 соговорнички од регионот се експертки по евроинтеграција. Тоа се Радосвета Василева од Бугарија, Александра Вудури од Грција, Катарина Тадич од Србија и Малинка Ристевска Јорданова од Северна Македонија. Госпоѓа Василева, какви се изгледите наскоро Македонија и Бугарија да ги надминат недоразбирањата со што би се отвориле пристапните преговори за Скопје? Unfortunately, I believe these prospects are quite slim at this stage. Unfortunately, also Macedonian-Bulgarian relations are a subject that can easily be exploited for political reasons and for domestic consumption. As you probably know, in Bulgaria, citizens have been protesting against the rampant corruption of Borisov's government for nearly 230 days. And so the so-called Macedonian question was a fig leaf, a PR strategy that was used to deviate attention and to attempt to appease the citizens. A recent poll, which was published in November last year, showed that nearly 84% of Bulgarians did not support Macedonia's accession unless the historic disputes with Bulgaria were settled. And so considering that elections are coming up, it is unrealistic to expect that Borisov's government will change their stance. Also, most of the parties that we expect to make it in the next parliament have expressed public positions that are very close to the stance of Borisov's government. So in this light, we cannot expect a change of position unless there is, of course, pressure by external actors, key players such as the United States. But even then, the next government will have to build, create a crowd-pleasing narrative to explain their change of stance to the masses. Госпоѓа Вудури, што Грција може да направи да им помогне на земите од Западен Балкан на нивниот европски пат? Well, as you all know, Greece is the oldest EU member state in the Balkans and a pioneer of the Union's enlargement policy since 2003 with a landmark initiative, the Thessaloniki Agenda. It has always been and still is one of the warmest supporters of the Western Balkans European integration. Additionally, as a country whose vital strategic interests are interlinked with the European accession for the Western Balkans, Greece could play a more decisive role in leading them to join the bloc. If the question is how, the answer could be A, by sharing the know-how, its experience and diplomatic tools through signed bilateral memoranda with all countries in the region. Within this framework, groups of diplomats could work in this direction. B, by constantly lobbying for the Western Balkans European integration in bilateral or at high level meetings with member states that still stand skeptical in terms of the Union's enlargement. C, by actively participating with concrete proposals or creative ideas in relevant conferences like the Berlin process, or even inaugurate a relevant initiative of its own, like the one in the 2003, to give a new momentum in the process, but with consistent follow-ups, by even mediating when necessary, like in the recent crisis between Bulgaria and North Macedonia, since it has good relations with both governments. And lastly, by having instant reflexes when problems or crises occur to substantially help the countries in the region, to not let them feel alone or isolated, as it has been the case very recently, and that has resulted in keeping their doors open to the European Union's rivals like China, Turkey, or even Russia to assert a leading role or an influence over the Balkans. Госпоѓа Тадич, Србија минатата година не отвори ниту едно ново поглавје со Европската Унија. Како овој застој во евроинтеграциите и порастот на евроскептицизмот ќе се одрази кај младите луѓе на овие простори? Тоа што Србија не отворила ниту едно поглавје со Европската Унија ме заправо показател некој ширек стање у друштво. Ми сме веќе видели и овој претходни годинама да велики број младих луѓи, пре свега упркос нивом евроскептицизму, заправо одлази во земји Европске Унија да живи. Ono što mislim da je najveći problem i što zapravo je jedan od razloga i za taj zastoj u EU integracijama jeste postojanje jednog tako umreženog i jako snažnog klijentelističkog sistema u društvu koji zapravo onda ne dozvoljava mladima da
ono, da imaju neki svoj dostojanstven život, ne dozvoljaju, znači ne postoje uslovi gdje neko može da završi školu, da počne da radi, da mu ne trebaju nikakve veze i da može samim tim da obezbedi jedan dostojanstven život sebi i svoje porodici. Tako da mislim da ćemo samo dalje vidjeti jednu dublju krizu kod nas u društvu i da će to se zapravo jako negativno odraziti i na mlade ljude i na njihovo viđenje te perspektive koje oni imaju u ovoj zemlji. Gospođa Jordanova, velite deka na Makedonije sega je potrebna sobstvena vizija za to što ponatamo. Kakva je ta vizija s ogled na narušenje od kredibilitet na Evropskata unija, kako što velite na ovije prostori? Токму нарушение од кредибилитет на Европската унија на Балканот оневозможува позитивно влијание на Европската унија врз внатрешните текови во Македонија и оттаму во овие услови кои што се негативни од страна на Европската унија е многу значено Македонија да има собствена визија, односно собствен план како ќе го гради општеството понатаму. Европската унија и сад секако има големо влијание врз воопшто транзициониот развој во државата, врз уставниот развој. Време е да властите во Република Македонија воопшто политичките субјекти да одговорат на прашањето, односно сите ние да бараме одговор на прашањето какво општество ни треба, какво општество ќе градиме, како ќе се развиваме. Значи, Европската унија не може да ни даде рецепт за тоа. Европската унија е наша цел, меѓутоа тоа не може да биде цел сама за себе, членство во Европската унија, туку цел треба да ни биде едно прогресивно општество со еднаквост на граѓаните и силни институции. Госпоѓа Василева, како Европската унија да го врати изгубениот кредибилитет на Балканот? I'm a pessimist. I do not think that this credibility can easily be restored. The EU made promises it didn't fulfill, and it induced unrealistic expectations. So I'm not surprised that people in Balkan countries are angry and disappointed. However, you should remember that the EU has let down its own citizens. For instance, the European Commission mishandled, in my view, the rule of law crisis in Poland and Hungary. The EU Commission also recognized as progress overt assaults against the rule of law by Borisov's government via the so-called cooperation and verification mechanism. The EU Commission was also quite silent on the human rights abuses in Spain. And so having this in mind, it's not surprising that Euroscepticism is on the rise. There are also people like me who are fervent believers in the European idea, but who are distrustful of European institutions. And so I call this Brussels skepticism. So Brussels skepticism is also on the rise. So overall, the Union is in a crisis of trust. It has too many problems of its own that it needs to resolve. And before this happens, it cannot serve as a role model other countries can aspire to. Госпоѓа Вудури, дали Брисел е свесен за последиците од застојот на европските интеграции на Западен Балкан? Well, it is true that today's European enlargement policy is in a profound crisis. The EU is currently being consumed with other problems like the pandemic and its multi-level consequences, with setbacks in its vaccination strategy, and at the same time, the EU, I could tell you that it's preoccupied with problems interlinked with the lack of its own foreign policy strategy and direction. On top of that, the liberal turn in member states like Hungary or Poland have made even pro-enlargement states to question whether there is an absolute necessity for the Union's expansion to become a priority. All the above could perhaps explain the current disengagement of the EU from its core policy of the enlargement, so much that even Bulgaria did not face sufficient pressure by pro-enlargement member states like Germany to drop its 2020 veto against North Macedonia's accession negotiations. Having said that, it is naive for someone to think that Brussels is not aware of the consequences of the stalemate in the Western Balkans European integration, even if it looks like it currently watches even with apathy its rivals, Russia, China, or even Turkey gaining influence in the region. But the Union's geopolitical strategy, whether Paris or Berlin like it or not,
It seems that we'll be first tested in the Western Balkans. To demonstrate that its action and commitments make a difference internationally, the EU should demonstrate, that its clout matters, that its role is significant in its own backyard. For this to happen, I think the EU should be able to formulate a more transformational model for the enlargement process, as it has not achieved this through the 2020 revised enlargement methodology. It should engage itself, I could say, into an open and frank dialogue with the Western Balkans countries to ensure that they could attract investments, which is really important, to ensure that the battle against corruption is successful, and finally to find common mechanisms to enable the aspiring countries to join the blocs. And having said that, and lastly, perhaps the decision-making process needs to change with the introduction of the qualified majority, and perhaps that could shield the process from new prerequisites that some member states often table and have nothing to do with the Copenhagen criteria, as it has been recently the case with Bulgaria's veto against North Macedonia. Gospođa Tadić, kako vi gledate na normaliziranje na odnosite među Belgrad i Priština? Može li da predvidite skoro rešenje koje bi go relaksiralo regionot? Ne, iskreno moje mišljenje je da se taj spor neće uskoro rešiti iz više razloga. U Srbiji je rešavanje pitanja Kosova i na neko način eksplicitno ili implicitno priznanje zapravo nosi jednu visoku političku cenu za bilo koga ko to uradi, uključujući mislim, i sadašnjeg predsjednika, bez obzira na njegovu popularnost. Sa druge strane, mislim da neće postojati ni apetit na strani kako da kažem, na strani drugih država i nekih onako i jačih članica u Europskoj uniji od strane SAD-a da se bave ovim pitanjem, zato što će imati svoju krizu kojima će se baviti u svojim državama kao posljedicu koronavirusa, a sa druge strane imamo i novu vladu u Prištini koja je, mislim, Albin Kurti je već rekao da za njega dijalog neće biti prioritet, jer zapravo istraživanja pokazuju da nije prioritet za građane, tako da će se on tako opet isto više baviti nekim socioekonomskim pitanjima, a ne dijalogom. Tako da ne vjerujem da će se u narednih par godina ovo pitanje rešiti, ono će nastaviti da opterećuje region i dalje. Gospođa Jordanova, kako gledate na perspektivite na Zapaden Balkan bez kredibilna Evropska unija? Za žal, u momentu smo u jedna kažeme uopšto ne možemo da kažeme pozitivna situacija. Znači, v momentu te Evropska unija je prekupirana su nizinite problemi, nema vlijanje vrz Balkanot, ima zagubljen kredibilitet, osobeno po prašanjeto so blokadat od Bugarija vrz Makedonija, tako što ili će se smeni nivniot priod za da se napravi preisvrt, или за жал работите понатаму доколку останат статус кво ќе се влошуваат, односно влијанието на Европска унија нема да биде онакво какво што треба да биде и можни се и последици по стабилноста во регионот. Оттаму е од огромно значење државите во регионот да ја зголемат својата отпорност кон надворешни негативни влијанија. Особено како она што ние го имавме од Бугарија изминатата година. На кој начин еве тоа би се направило? Како би го зголемило? Значи, прво е зајакнување на внатрешната кохезија во државите. Не треба да се очекува дека Европската унија, дека надворешните сили ќе ги решат сите наши проблеми и мора систематски да се приоѓа на тие проблеми, да се зголеми квалитетот на процесот на донесување на одлуките и дефинитивно да се сврти повеќе кон институциите, нивното јакнење и кон граѓаните. Го гледавте видео подкастот на Република.